Get set, get ready. Here comes up and ready. They're tough but steady, always up and ready. They sometimes have their little spats, even fight like dogs and cats. But when they need each other, that's when they're up and ready. Жълт Кайлут го видо дека подморницата на капетан Алчковски се упатува ко моторно море, стариот морнар им кажа каде е скриено богатството. Има нешто на главата? Што е тоа? План за богатството? И така, момците почнаа да копаат. Папагалчето вардеше на Алчковски кој е на море, но едно нешто не гледа. Перископот од подморницата зирка кон островот. Алчковски го гледа лутко секој негов потек кога почна да копа по богатството. Сигурен си дека копаме на точно место, морнару? Сигурен си. Продолжи да копаш. Ако продолжам да копам, ти се најдам на дното од острова. Во што е богатството, морнару? Во железен сандар. Мислам дека погоди во целта. Во целта! Во целта! Да, точно. Капетан Алчковски наскоро ќе дознае. Тој го најде богатството. Не заборавај, дели ме по половина. Лажи, ќе ти ја дадам твојата половина, а ти мене твојата. О, капетане, ти си постојано добар со мене. Гледај, ја го сандакот со богатството. Што има во сандакот, Дудко? Не знам, тоа е толку цврсто заклучен. Да, видиме. Отвори, морнару. Да, деца, да видиме. Подјаволите. Леле! Диаманти и рубини. А има и топази. Точно така, момци. Ова е богатството. А тоа е само твое, морнару. Не, ова се дели на три дела. Пих! Зар мене не ме броиш? Леле! Брат на видикот! Тоа се тие! Тие се, не рани мајковци, но вие момци потрудете се да го скриете богатството. Оставајте го богатството. Право кон карпите, Лутко. Да имам нешто во главава, немаше да бидам овде. Добар го глупа помошнику. Упс. Ене ги, се крием во карпите, капетале. Пони, мора да ги обколиме. И да не мрднете. Бараш нешто, капетане? Дайте го богатството, или ќе го уништам. Ако не уништиш... Никогаш не ќе го дознаеш. Каде го скривме богатството? Пак сте го закопале богатството? Не мразам премногу. Пак сме на почетокот. Епа не сме. Почнете да копате. Мора да е некаде во близина. И така е. Може да копа и на двете страни. Но затоа не пропуштајте следната епизода, приказна на морнарот од серијата Жолтко и Лутко.